Тоа што ние го произведуваме е нов и праведен даночен систем во Македонија, кој што ќе значи дека оние кои што имаат помалку ќе платјат помалку, тие што ќе имаат повеќе ќе платјат и повеќе. Затоа она што го сакаме како цел е да го укинеме персоналниот данок за одоначување на земјоделците со кој што се оптеретени во целиот овој период. Тоа ќе значи дека ќе им ги скратиме административните процедури, дека повеќе пари ќе останат кај земјоделците, дека ќе може да инвестираат повеќе, дека земјоделското производство ќе може да го зголемат и дека ќе бидат по-конкурентни. Тоа значи дека нема УЈП да им виси на вратот за она што се случува и што го гледаме во моментот. Земјоделците мора да обезбедиме поевтини производни трошоци за нивното производство, мора да обезбедиме зелена нафта, мора да обезбедиме квалитетни и поевтини препарати, заштитни средства, вештачки ѓубрива и да ги намалиме производните трошоци на земјоделец. Токму оваа мерка, токму оваа наша цел за која што зборуваме, укинувањето на паушалното одоначување на земјоделците оди во прилог повеќе пари да останат кај земјоделците, кај граѓаните.